Дневникот на регионалната телевизија од два ке гледате. Подигнување на степенот на сообраќајна безбедност во градот и околните населени места била една од целите на СВР Охрид во изминатата летна сезона. Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата апелира на огромна концентрација, внимателност и предпазливост при возење на дошт. Во рамки на своите активности, Фондацијата Македонско наследство Тодор Александров Ресен оствари средба со словенскиот амбасадор Милан Јазбец. Ова се само дел на станите кои ги обработувавме денеска. Вообичаено, избор на вести од изборната хроника Светот и спортот. Започнуваме со ред. Подигнување на степенот на сообраќајната безбедност во градот и околните населени места била една од целите на СВР Охрид во изминатата летна сезона, вели портпаролот Стефан Димовски. Според него, со сите преземени кампањи, успеале да воспостават стабилен режим на сообраќај. Воспоставување стабилен режим во сообраќајот за време на летната туристичка сезона било една од главните мерки и заложби на полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Охрид. Целта на интензивно преземените мерки и акциски контроли, како што вели портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски, било подигнување на степенот на сообраќајната безбедност во градот и околните населени места, почитување на сообраќајните правила и прописи, поголема сообраќајна фреквентност на сообраќајниците и елиминирање на можност за сообраќајни незгоди. Сообраќајните контроли, како што наведува Димовски, биле преземани во текот на целото денонокие во Централното градско подрачје, но и надвор од градот со физичко присуство на полициски службеници на сообраќајниците и поставување сообраќајни пунктови на магистралните и регионалните патишта кон Охрид. Самостојни во соработка со Обштинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата беа преземани превентивни кампањи за подигнување на степенот на безбедност во сообраќајот и јакнење на јавната свеска и сите учесници во сообраќајот за поголема внимателност и одговорно учество во сообраќајот, истакнува Димовски. Максимални напори се вложени и како СВР Охрид, но и како Обштинскиот совет за безбедност во делот на едукација на возачите, помлади и повозрасни. Значи, едукација на сите учесници возачи во насока на подигнување на нивното знаење како правилно и безбедно се управува возило во кружна раскрсница. Гласноговорникот на Охридската полиција нагласува дека СВР Охрид и полициската станица за безбедност во сообраќајот на патиштата ќе проложат со професионална ангажираност насочена кон понатамошно зачувување на поволната сообраќајна безбедност во Охрид, но и кон натамошно подигнување на степенот на безбедност на учесниците во сообраќајот. Дождот е честа појава во есента и токму затоа Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата потенцира дека возењето на дожд бара огромна концентрација, внимателност и предпазливост. Искусните возачи знаат дека во услови на дожд и врнежи, дел од карактеристиките на автомобилот се менуваат кога е во прашање управливоста, забавувањето, забрзувањето и стабилноста на автомобилот, се вели во соопштението на Републичкиот совет. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата со неколку важни совети за безбедно возење во услови на дожд. Доколку врнежите се обилни и улицата или патот е поплавен со вода, најдобро е да се паркирате на безбедно место, да почекате и привремено да го одложите патувањето. Намалете ја брзината и држете поголемо растојание, затоа што влажниот коловоз го продолжува со пирачкиот пат на возилото. Во услови на дожд не е препорачливо да се користи автоматски уред за контрола на брзината, темпомат, затоа што во таква ситуација поголема е веројатноста од појава на аквапланинг. Секогаш држете го управувачот на автомобилот со двете раце. Проверувајте го притисокот на пневматиците и длабочината на шарите и проверувајте исправноста на бришачите на ветробранското стакло. Не возете блиску позади автобуси и големи камиони, затоа што се создава прскачки млас од нечиста вода која го нарушува винното поле на возачот. Користете средни светла, на тој начин ќе го продолжите вашето винно поле, а исто така и полесно ќе бидете забележани од другите учесници во сообраќајот. Во случај на магла, кога видливоста е помала од 50 метри, користете светла за магла. Во случај на замаглување на стаклото поради поголема влажност на воздухот, вклучете го грејењето. Во услови на дожд избегнувајте нагли дејствија, односно нагло свртување, запирање или забрзување. Едноставно, во услови на дожд треба да бидете понежни со управувачот, педалата за газ и кочниците.
Во случај на вонредна ситуација, поплавени патишта, уништена инфраструктура, сообраќајна незгода и така натака, прилагодете го начинот на возење со условите на патот, следете ги сообраќајните знаци или вонредната сигнализација, како и насоките на полициските службеници. Доколку дождот врне интензивно и подолго време, тоа значи дека имате потреба за повеќе одмор. Одмарајте на секој 2-3 часа возење. Возењето во услови на дожд од возачот бара многу поголема концентрација и почести паузи. Во услови на дожд бидете одговорен и внимателен возач и пред се возете дефанзивно. Возете внимателно на местата каде што коловозот собира вода и внимавајте да не ги изводените пешаците кои се движат по тротоарот. Возачите посебно треба да имаат во предвид и да внимаваат на пешаците кои се движат со чадор, затоа што чадорите го намалуваат нивното видно поле. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата со апел до возачите секогаш да бидат соодветно подготвени во зависност од временските услови. Возете одговорно и не дозволувајте моменти наменети за уживање да се претворат во семејна трагедија, се вели во соопштението на Републичкиот совет. Во рамки на проектот Денот потоа локални избори што го реализира фондацијата Фридрих Еберт канцеларија, денеска во Охрид кандидатите за градоначалник потпиша обврска со која се залагаат дека ќе соработуваат со граѓанските организации доколку ја добијат довербата од граѓаните. Со потпишувањето на наведените барања кандидатите за градоначалници прифаќаат што ми ја добијат довербата од граѓаните да се формираат мешани работни групи од општинската администрација и граѓански организации индивидуите кои ги креирале барањата со цел да се изнајдат решенија за имплементација на самите барања. Сите овие активности ќе подлежат на граѓански мониторинг кој ќе биде поддржан од фондацијата Фридрих Еберт во периодот до крајот на мандатите на градоначалниците. Јас како градоначалник на општина Охрид ќе се залагам влијанието на невладиниот сектор да се зголеми на повисоко ниво. Што значи дека соработката меѓу градоначалникот и невладиниот сектор ќе биде континуирана во текот на сите 4 години. Проблемите за кои што сум запознаен од страна на представници на невладиниот сектор се проблеми кои што се однесуваат пред се на непоседување на соодветен простор за нивно нормално функционирање и проблемот со финансиски средства. Ние и досега знаете дека како Социјалдемократски сојуз секогаш сме ги подржувале барањата на граѓанскиот сектор и таа соработка секако дека ќе продолжи во иднина. Многу ви благодарам за испорачаните барања кои што се наведени во овој формален документ, затоа што сите овие барања се и реални и потребни за градот, а секој од тие барања е на доста тежок начин да се реализираат. Ве повикувам заедно во наредниот 4-годишен период да работиме во изнаоѓањето на решенијата, значи не да представуваат само ова барања во кои што треба локалната самоуправа да ги решава, туку заедно, како што и досега сме ги решавале сите овие барања, да ги решаваме и во наредниот 4-годишен период од функционирањето на новата локална самоуправа. 100% сум убеден, значи сосема сум сигурен дека ќе имаме една прекрасна соработка во наредниот 4-годишен период и мислам дека и многу повеќе од овие барања кои што се испорачани во овој формален документ. На подпишувањето на обврската не присуствуваше кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ Митко Тилевски. Од ВМРО-ДПМНЕ преку сообщение испратено до медиумите ги наведуваат причините поради неговото неприсуство. Во сообщението се вели, ВМРО-ДПМНЕ Охрид сака да изрази длабоко жалење што не бевме поканети за подпишувањето на обврската за соработка со граѓанските организации. Сето тоа не е поради наша причина што кандидатот доктор Митко Тилевски не присуствуваше на подпишувањето, туку пропуст во организацијата или намерно изостанување од настанот. За тоа треба да следи јавно извинување од организаторите. Новата локална самоуправа, предводена од доктор Митко Тилевски, секогаш ќе биде со поддршка за граѓанските организации и без подпишувањето во рамките на проектот Денот потоа локални избори, реализиран од фондацијата Фридрих Еберт канцеларија. Наша обврска и цел секогаш ќе биде соработката со граѓанските организации, како што се поддршка со креирање буџет за млади, решавање на проблемот со бездомните животни, социјална заштита и
хуманитарна помош за социјално ранливото население, санација и ревитализација на колекторскиот систем, како и нови идеи за нормално функционирање на разните граѓански здруженија, се вели во соопштението од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ. А кандидатот за градоначалник од ВМРО ДПМНЕ Митко Тилевски на денешната пресконференција најави повеќе проекти во насока на натамошен развој и промоција на градот како најпозната туристичка дестинација во земјата. Отворање на туристичко биро во рамките на ТЛЕР. Перманентна промоција на туристичкиот потенцијал на Охрид преку директни промоции во повеќе градови. Традиционално одржување на туристичка промотивна тура. Фестивал Охрид Колинг. На фестивалот секоја година ќе настапуваат светски и реномирани изведувачи како магнет за голем број посетители. Меѓународна соработка ќе оди во насока на континуирана туристичка промоција на Охрид. Локалната самоуправа и понатаму ќе ги интензивира контактите и соработката со институциите од соседните држави во насока на заедничка соработка и комуникација со цел подготовка, аплицирање, имплементација на што поголем број на проекти во европските фондови и програми во делот на образованието, културата, спортот и заштита на културното наследство. Охриѓани заслужуваат подобра иднина. Охриѓани живеат од и за туризмот. Тие препознаваат што е грижа за нив и знаеме дека сме на иста заедничка линија. Бројот 13 нека биде бројот за подобар туризам, подобар туристички развиен Охрид. СДС демонстрира лажно душегрижништво за природните богатства, водата, квалитетот на воздухот и животната средина, рече денеска кандидатот за советник од ВМРО ДПМНЕ е Димитар Манчев. Како што нагласи Манчев, тие уште еднаш укажуваат дека никој нема право да ги злоупотребува природните богатства на Охрид за да прикрива неодговорни политики. На пресконференција, одржана на 3 февруари 2018 година, актуелната пратеничка од СДС, Жаклина Лазаревска, во име на партијата на новинарско прашање, што би правели тие ако се на власт и ако нивото на езерото е на ниско ниво, одговори. Цитирам, ние одма би реагирали и самите ние да дојдеме до езерово, ќе видиме до каде и ќе кажеме доста. Како треба да се однесуваме? Никако не сме да се допушти падот под нивото законство на водата, рече Лазаревска. Денес, за нивото на езерото, молчат сите кои тогаш беа негласни. Поради целосната негрижа, неспособността и неодговорноста на СДС, граѓаните на Охрид, новија локални избори на 15 октомври ќе им пресудат и ќе оказнат нивното расипничко владење. Василе Шталковски, кандидатот за градоначалник на Струга од СДСМ, беше во посета на Лабуништа. Тој пред граѓаните ги представил проектите од неговата изборна програма за живот во Струга. Кандидатот за градоначалник на Обштина Струга од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Василе Шталковски, кандидатите за советници во Обштина Струга од истата партија и лидерот на ПЕЙ Фијат Цановски, вчера беа во посета на Лабуништа. Пред присутните жители на Лабуништа, Василе Шталковски заедно со своите кандидати за советници и коалициони партнери ја представил програмата за престојните локални избори. А Шталковски најавил приспособување на целата постојна урбана и рурална инфраструктура да биде во функција на потребите на граѓаните. Новата локална власт носи планови и проекти за патишта, улици, канализации, водоводи, градинки, училишта, спортски терени и гасна мрежа. Ги намалува разликите помеѓу градските и селските средини. Гради по план, обезбедува инфраструктура за сите, напиша на својот Facebook кандидатот Васил Ашталковски. Во рамки на своите активности, Фондацијата Македонско наследство Тодор Александров оствари средба со словенскиот амбасадор Милан Јазбец. Ова е многу значајна средба на која се реафирмира соработката и пријателските односи помеѓу Македонија и Словенија. Ние како фондација ќе се потрудиме оваа соработка да се продлабочи на многу други полиња. Со неговата екселенција, амбасадорот Јазбец, разменивме мислења и согледувања за унапредување на соработката на нашата фондација со слични фондации и институции во Словенија, истакна извршниот директор на фондацијата Никола Митрович. Тој информираше дека со словенечкиот амбасадор биле разгледани и конкретни насоки и планови за соработка во периодот што следи.
Поштенска марка «Деца со редки болести» промовираа деновиве Сдруженијето на граѓани за редки болести, живот со предизвици и Македонска пошта. Ова е прва ваква поштенска марка во светот. Автор на поштенската марка со номинална вредност од 48 денари е дизајнерот на бирото за филателија Лоран Куфало, а издадена во тираж од 6000 примероци. Председател на Сдруженијето на граѓани за ретки болести живот со предизвици Весна Алексовска рече дека се ентузијасти дека таа ќе помогне во подигнувањето на свеста за ретките болести. Таа посочи дека идејата на поштенската марка потекнала од Гордана Лолеска од Охрид и за восхите тоа што таа го направила со желба да им помогне на децата со ретки болести. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Во Охрид денеска имавме облачно и студено време со повремени врнежи од дошт, кои наместа беа пообилни со над 20 литри на метар квадратен. Максималната температура ќе се искачи до 13 степен. На планините над 1500 метри надморска височина ќе има и врнежи од снег. Ќе дува умерен повремено засилен северозападен ветер на моменти до 70 км на час, кој ќе предизвика значително и нагло опаѓање на температурата на воздухот за околу 13 степени. Од недела следува период на стабилно и суво време со постепен пораст на дневната температура, информираат од Управата за хидрометеоролошки работи на Република Македонија. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.